Јован Јанев, втора година, правни студии. Јас го разбирам светот како поле за културен натпревар помеѓу народите. Рекол познатиот револуционер Гоце Делчев, оставајќи ја Македонија културно да се бори во овој свет. Но што е културата? Дали културата е кукавичлук и предавство или пак е достоинство и реалност? За некого културата е убавата мисла, убавиот збор, книгата, љубовта. А за некого пак, културата е печен дивеч од 500 евра, фабрика за електрична енергија или пак луксузна вила. И така, додека македонскиот народ е пред и после вратите на тугината, нашите демократски татковци на 21. век ја донеа демократијата во Македонија и себе си се почестија со по така една луксузна вила. Љубовта кон татковината е злостор, терористи и национални херои, а името какво и да е, го нема. Среќа. Македонија еднаш, Македонија два пати, Македонија три пати, продадено! Некои беа обесени за лојалност, а некои бак прогласени херои за предавство. Добре дојдовте. Добре дојдовте во едно од најкорумпираните места во светот. Добре дојдовте во сиромаштијата, невработеноста и нискиот стандард на живот. Но како да не им се заблагодариме на оние наши високодемократски господа, кои се во ова го направија реалност и Македонија ја направија толку успешна во овие области? Сигурно, кога седиш во фотелја од 4000 евра, многу подобро се размислува. Добре дојдовте во место каде професорската плата е фиктивен поим, место каде партиската книжка е еднаква на докторат, место каде гласот на народот е тероризам, место каде некој криви кичма пред соседните држави, а некој пак криви кичма за минималец пред машините за шиење. Добро дојдовте во место каде брат брата за 30 квадратни метри убива брат со 30 сребреника. Добро дојдовте во место каде казина има повеќе од училишта, бугарски пасоши повеќе од граѓани, а предавници повеќе од зрна песок. Добро дојдовте во место каде криминалците другаруваат со слободата, а децата пак со локалниот дилер. Добро дојдовте во место каде си има пари за лубриканти, но се нема пари за децата со попреченост. Доброто е тоа што лубрикантите можете да ги користите во преговорите со соседните држави. Аним, дами и господа, душите им се празни, исто како затворските келии кои ги чекаат. Некои од нив беа аболицирани, некои беа прогласени и предложени за Нобелови награди, а некои пак кутрите, краватата наместо да си ја заврзат околу врат, тие се уште си ја носат во џеп. Но и не е се толку мрачно. Една генерација може да го засади коренот на интелектуалната револуција. А тоа е мојата генерација. Генерација изложена на војни, пандемии, принуди и присила. Генерација која ќе ви ги покаже грешките и ќе ви наплати за нив. Не сте бесмртни. Давид го победил Голијат. На оној кој му е судено да биде обесен, нема никогаш да се удави, велат. Изберете на чија страна сте. Дали сум ќе го браниме ова што ќе ни остане, или пак кукавички ќе се поклониме? Да ја прекинеме Самуиловата кретва. На 99 слепи, само еден да прогледа. А таа промена сум јас. Таа промена сте вие. Таа промена сме ние. Верувам во вас и ви благодарам.